Почитувани сограѓани, конечно, после една година пристигнува добра вест за нас Ѓорчепетровци. Се отвара најубавата градинка во државата, долго очекуваната градинка во Волково. По една година на тегање и неетење и отпор од страна на локалната власт, владата ги премости сите проблеми и ги отвара вратите на овој грандиозен објект. 200 дечиња добиваат најдобри услови за згрижување и воспитување. За непречено одвивање на целиот процес, владата директно вработува и 26 лица за кои што обезбеди средства за нивно трајно вработување. Кружната градинка во Волково започна да се гради во февруари 2020 година со средства од Министерството за труд и социјала и кофинансирање од општината. По само една година проектот беше завршен, а најнеспособниот градоначалник во историјата на Ѓорче, Александар Стојковски, остави стотици деца на листата на чекање и родители кои врзуваа крај со крај, кој и како да им ги чува децата, за сметка на личен интерес и партиски пазарења. Цела година Стојковски го изведуваше потпорниот зид, за да си ги препише заслугите кои што ги сработи Социјалдемократскиот сојуз. Комплексите и егото се на страната на Стојковски. На наша страна се интересите на граѓаните и нивните потреби. И ова не е прв пат СДСМ да гради градинка во Ѓорче, а ДПМНЕ само за инат да не ја отвара. Таков беше случајот и со објектот Пампурче во Даме Груев, на кој што жителите чекаат дури 6 години. Почитувани Ѓорчепетровци, разликата е очигледна и сите ние ја почувствувавме изминатава година. Во сето ова сивило и летаргичност, светла точка за Ѓорче Петров се проектите кои ги има централната власт предводена од СДСМ. Црвените ленти се само момент за фотографирање, а делата остануваат кои се обележје на владеењето на СДСМ во Ѓорче Петров. Ви благодарам.